Од идниот месец се очекува намалување на цените на основните прехранбени производи. Цената на репроматеријалите за производство на сончогледово масло за јадење е стабилна и со мерката за повластена цена на електрична енергија од 80 евра за мегават час, се очекува маслото за јадење и понатаму да поевтинува. Од компаниите за производство на основни прехранбени производи истакнуваат дека со вложување во фотонапонска централа, со која покриваат една третина од потребите за струја, можно е цената на зејтинот да се врати на ниво од пред 3 години. Цената најмногу зависи на нашиот производ од сировината, а што се однесува за енергијата, веќе 30% имаме инсталирано фотоволтаични централи кои ни намалуваат трошоците за производство во до крајниот производ. Новите мерки предвидуваат намалување на цената на струјата од 1 декември за производителите на основните прехранбени производи. Но вчера дел од фирмите се пожалија дека иако уредно ги доставиле документите до ЕСМ, се уште немаат добиено повратен одговор за да подпишат договор и алармираа службите да бидат поажурни. Од владата пак уверуваат дека нема застој во процедурата со која фирмите од прехранбениот сектор треба да добијат поевтина струја од ЕСМ. Сите компании кои што не успеале да комплетираат документацијата, бидејќи таа веднаш се обработува, а со оглед на тоа дека електронски ја доставуваат, ќе може тоа да го направат веќе следниот месец, така да не постои никаков застој, никаква селективност, туку напротив, постои интерес од страна на државните компании кои што се дел од производството на основни прехранбени производи и училиштата да што побрзо се приклучат на овој пазар со оглед на тоа дека таму цените се дупло поевтини од брзанските цени и тоа ќе овозможи прво намалување на цените на прехранбените производи и второ непречено одвивање на образовниот и здравствениот процес. Инаку, колку за подсетување, пред пандемијата маслото за јадење можевме да го купиме по цени од околу 65 денари за литар, а од последното енормно поскапување досега цената на маслото за јадење е намалена за околу 40 денари по литар.